Како дел од прославата на Денот на независност 8 септември, чиј одбележување годинава е во знакот на спортот, и Општинското основно училиште Ванчо Прки активно ќе се вклучи во настаните кои широм државата се организираат по повод еден од најголемите датуми за македонската држава. Така во среда, четврток и петок новоизградениот спортски комплекс ќе биде арената каде копјата ќе ги вкрстат учениците од двете општински основни училишта, ќе се игра ракомет, фудбал, кошарка, одбојка и други спортови за кои ќе биде проявен интерес од страна на учениците. Општинското основно училиште Ванчо Прки од Делчево заедно со другото основно училиште ќе спроведе во пресрет на најсветлиот празник на македонската историја спортски активности од 14 часот во деновите среда, четврток и петок, и тоа во среда ќе се спроведе спортски натпревар во фудбал, во четврток ракомет и во петок кошарка. По тој повод ќе искористам оваа прилика да ги повикам сите ученици, сите млади луѓе, сите и повозрасни луѓе кои се љубители на спортот, да повелат секој ден од 14 часот во овие 3 дена и да ги бодриме и нашите и учениците од другото училиште во пресетот на Денот на независност, односно за спортските натпревари. Целта на оваа недела на спортот од една страна е да се одбележи независноста со настани кои што се од една битна обштествена област која промовира здрав систем на вредности, а од друга страна да се популаризира спортот и да се даде внимание и уважување на спортистите кои што го промовираат спортот и ја промовираат земјата, а воедно и да се насочат младите на што поголем учество во спортските дисциплини и на рекреативно и на професионално ниво.